Мерките и политиките на владата во капиталните инвестиции во буџетот, долгорочната политика за привлекување странски инвестиции и помошта за домашните фирми во изминатиот период, според вице-премиерот Зоран Ставревски, се клучните причини за постигнувањето на македонскиот економски раст за минатата и перспективите за годинава, истакнати во извештаите на Европската банка за обнова и развој и на Светската банка. Заедничката констатација дека Македонија има најдобри економски резултати лани во Југоисточна Европа и Централна Европа и најдобра перспектива за раст на економијата за годинава во последните извештаи на ЕБОР и Светската банка е најдобар пример и показател за успехот на владините економски политики и ги демантира тврдењата дека немаме успех во економијата, оцени вице-премиерот Ставревски. Според него, токму во извештаите на ЕБОР и Светската банка, реномирани и стручни финансиски институции во Европа и светот се разграничува што е лага, а што е вистина во економскиот дел за Македонија, односно, како што вели, кој од тие што зборуваат за економијата бил во право. Опозицијата треба да се врати во парламентот, бидејќи таму е местото за политичкиот диалог, а необходните реформи мора да продолжат, порача шефот на австријската дипломатија Себастијан Курц, кој беше примен од министерот Никола Поповски, премиерот Никола Груевски и од председателот Ѓорги Иванов во Скопје. Како партнери имаме очекување околу тоа како треба да се одвиваат работите. За да може да се гарантира бизнис клима, нужни се реформи како на економски, така и на планот на правдата. Ја замолувам и опозицијата да се врати во парламентот, бидејќи тоа е местото за политички диалог. И дискурс, рече Курц. Македонија има европска перспектива, но за тоа е потребно да се реши спорот за името кој трае предолго. Тој додаде дека е оптимист дека по изборите во Грција ќе има поголема динамика, а Виена ќе помогне вршејќи притисок. Раководството на СОНГ, поддржано од опозициски дејци, создаваат невиден притисок врз наставниците во намерата да ги присилат и тие да штрекуваат. Откако и на денот на закажаниот генерален штрек на дело се спроведе тоа што членството му го порача на лидерот Јаким Неделков, дека во неговата намера не гледат ништо повеќе од добит за поени во личната борба пред новите избори во самостојниот синдикат на образованието, науката и културата, од СОНГ до професорите биле испраќани и пораки дека оние кои нема да се придржуваат до генералниот штрек ќе бидат исклучени од организацијата и дека никогаш повеќе ке нема да добијат заштита од синдикатот. Заканите врз членството да се стапи во штрек се нагласени во општините кои се под капа на опозицијата, во Струмица и во Куманово, каде во намерата штрекот да успее се вклучиле и градоначалниците и општинските служби. Тие директно посочувале наставата да престане да се одвива. Лидерот на ДУИ Али Ахмети е полесно повреден, а неговиот возач потешко во сообраќајка што се случило утро во околу 10 часот и 10 минути на патот Тетово-Гостивар. Сообраќајката се случила кај наплатната рампа во близина на Тетово, кога патничкото моторно возило Ауди со скопски регистарски таблици удрило во банкина и излетело од патот пошто се запалило, информираат од МВР. Двајцата се пренесени во клиничката болница во Тетово. Комитетот за финансии на грчкиот парламент побара од претениците да ги вратат платите за јануари. Парламентот издаде соопштение во кое се вели дека активностите на претениците завршиле кон крајот на декември, по третиот неуспешен избор за председател на земјата, а платите за јануари веќе биле исплатени на 23 декември.